Министерката пронајде нови поддржувачи на концептот за основно образование помеѓу универзитетски професори. Реформите се нужно необходни, а она што го нуди МОНЕ во чекор со современите светски образовни системи, сметаат представниците од високообразовните установи. Произлегува многу конструктивни мислења, предлози и сугестии за доградување на самиот систем. Диалогот помеѓу обществените и природните научни дисциплини е клучен. Мислам дека оваа стратегија дава една основа за здрав и сериозен развој и трансформација воопшто на децата и на младите во Македонија. Значи, новиот човек што ќе го формираме, од глина ќе го изваяме, може да се направи само на нов начин, односно со поинтензивно образование, со дигитално образование, затоа што денешното дете не е исто како ние кога бевме деца. Ние ќе дадеме придонес за подобрување на оваа концепција, се во интерес на нашите ученици. Привршуваат засебните дебати со специфични целни групи, пошто ќе следи јавна расправа во собранието. Од ВМР ДПМН реагира дека платените професори кои ги фалат реформите прават дополнителна штета и ќе предизвикаат крах на образовниот систем. Царовска насила и без општо прифатен консензус сака што побргу да го истурка процесот со што го доведува под знак прашални квалитетот и важноста. Заев и Царовска со петни жилија туркаат бугарската агенда преку реформите за образование. По вчерашната средба помеѓу Царовски и граѓанскиот сектор реагираа од првата детска амбасада Мегеши, кои тврдат дека не биле поканати за дискусија иако се едни од најзасегнатите кога е во прашање воспитно-образовниот процес на децата и младите. Мирена Давидовска, Сител телевизија.